Неуспешна лидерска за Христијан Мицковски, за Ковачевски состанок со приближување на позиции. Двајцата лидери со различни, но и слични пакети, како и различни впечатоци, потетате седнувањето на маса. Ковачевски гледа блага промена во ставовите кај опозицијската ВМРО ДПМН, а како што посочи, поголемо приближување може да донесе неговата понуда за влез на најголемата опозицијска партија во влада, зашто СДСМ пак е спремна да отстапи, како што рече, пет министерски места и да се пристапи кон процесот на уставни измени. Не кажав дека никој нешто попуштал, само кажав дека имаме нов став во однос на она што беше кажувано во минатото, дека по ниједна цена нема прифаќање на уставни измени. Денес слушнавме нешто друго и тоа е добро. Сметам дека имавме продуктивен состанок во знак на добра волја, обединување на сите, а не исклучување на било кого. Мицковски пак прифаќа широка владина коалиција, но без Демократската унија за интеграција во неа. А во изјавата за медиумите, додаде дека уставни измени се можни, но само откако земјата ќе стане членка на Европската унија, со нови гаранции на ЕУ, но и во владата да ги нема дуи. ВМРО ДПМН е подготвен да влезе во влада со СДСМ и со останатите политички партии, но без учество во истата влада на Демократската унија за интеграција. ВМРО ДПМН е подготвен да учествува во истата со тоа што избори подготвува техничка влада, не ова влада, 100 дена пред почетокот, пред одржувањето на тие избори, а евентуалните уставни измени да важат денот кога ќе отпочне ратификацијата на пристапниот протокол на Македонија во рамките на Европската унија од парламентите на 27-те земји членки. Ставот на интегративците пак после лидерската го објави министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој вели дека Дуј ќе прифати да излезе од оваа влада само ако тоа е главниот услов да се обезбеди потребното двотретинско мнозинство за гласање на уставните амандмани. Дуј е подготвена да подржи влада без Дуј до избори доколку опозицијата ги подржи уставните измени и истите стапат на сила пред формирањето на таа влада. Европската иднина на граѓаните е пред се. Иако првично Ковачевски не го прифати предлогот на Мицковски, Дуј да излезе од владата, сепак веднаш по објавувањето на интегративците, посочи дека ќе мора сите партии да се изјаснат на што се спремни за да се истурка овој процес. Од партијата на Мицковски пак го поздравија ставот на Дуј, но велат во пакетот се и нови гаранции и е одложена промена на уставните измени.